Знаете дека Институтот Евробалкан во соработка со најдобрите од Македонија организираат специјализирани курсеви за сите уметности, па така денеска разговараме со еден од најреномираните фотографи во Македонија, Марко Георгиев, човекот кој што ќе ги држи курсевите за фотографија за сите оние што сакаат да ги посетуваат. Ме интересира зошто луѓето што се љубители на фотографијата да го посетуваат баш твојот специјализиран курс. Благодарам за најавата. Па во Македонија фотографијата е веќе долго време запоставена на некој начин, скоро никаде не може да се најде соодветни инструкции, соодветна школа и соодветни часови по фотографија, па затоа што јас решив заедно со Евробалкан да направиме една прописна школа за фотографија, каде што луѓето кои што навистина сакаат да ја продлабочат својата вештина, да научат многу за фотографијата, можат слободно да дојдат и да ги посетуваат овие курсеви, кои што се, прво се едукативни, а второ се и доста забавни за посетување. Колку време ќе трае овој специјализиран курс и луѓето кои што ќе го завршат, како што ќе излезат од работилница? Курсот ќе трае, секој, ќе има повеќе курси, нема биде само еден курс, ќе траат по 2 месеци курсевите. Овој планираме да трае некаде до Нова година за завршната презентација, една така наречена, ја викам завршна презентација, која што е на некој начин изложба, слајд-шоу, да биде некаде во јануари. Тоа го правиме со сите групи, за да се види тоа што го сработеле на крај, како тоа изгледа на поголем простор. И кога ќе излезат луѓето од курсот по фотографија, ќе имаат, па ќе излезат среќни, ќе излезат среќни и ќе можат да направат фотографија.